Обединети поради загрозената безбедност, справувањето на власта со неистомислениците, евроинтеграциите, уништувањето на демократијата, сиромаштијата, ЛДП, ВМРО Народна, Обединети за Македонија и Достоинство, со собир во Охрид на 29 мај, почнуваат директна комуникација за да го разбијат стравот кај граѓаните наметнат од владеачката гарнитура. Ние сме идеолошки различни како партии. Меѓутоа, сметам дека во момент со оваа политика која што води оваа влада, не знам колку имаме право да тоа го истакнуваме како најважно. Постои една работа која што е најбитна, таа се нарекува Република Македонија. Така да едно прашање дали со оваа демократија во наводници која што имаме во Македонија, дали на следните избори ќе имаме поделба на лево ориентирани, десно ориентирани или партии од центарот, или фактички според мое мислење ќе се поделиме на оние партии кои што се за демократска Македонија и оние партии кои што се за недемократска Македонија. Отворени се за соработка со сите партии, но велат притисокот од власта кон сите е голем. Со СДСМ сѐ уште немале средба. Четирите партии со став и за актуелните случувања. Правото на протест е демократски загарантирано, но апелираат и организаторите и учесниците да водат сметка за паролите и за дејствувањето. Со своето дејствување тие и наштетуваат и на внатрешната стабилност на нашата држава, и на мултиетничкиот соживот на нашата држава, меѓутоа и на нашиот пат кон евроатлантската интеграција. Значи, ние го поддржуваме правото на протести, меѓутоа уште еднаш апелираме на разум. Значи, секој оној кој сака да организира протести треба многу поразумно да се однесува во Република Македонија. Партиите даваат поддршка апелациските судии да не подлегнуваат на притисоци, да ја укинат пресудата за Љубе Бошковски и да престане конечно со политички монтирани процеси кои ја тресат демократијата и судството. Македонското политичко дејствување организира